Трагично морничава слика на имотот од прилепското семејство Богески. Пеплосани преку 5 тони сув квалитетен тутун, изгорен објект каде бил чуван тутунот, скелињата каде се сушел, но и неповратно уништени големи количини репроматеријали, најлони, како и 2 декари со лешници. Ова е катастрофалниот биланс од вчерашниот пожар, кој околу 11 часот и 30 минути го зафатил земјоделскиот имот на петчленото семејство Богески, кое што туку си заминало од имотот. Се уште видно вознемирен и во шок, главата на семејството Горан со солзи во очите ни раскажа дека она што со мака го печалеле со години, за само половина час станало пепел. Штетата ја проценува на над 80.000 евра. Ова јас го печалев во последните 10 години. Ова преку ноќ не ми дојде на мене. Натре досега имам набрано 7.000 низи. Ево што е останатото нека се одбија, па нека се пресмета колку е штетата. Значи од 7.000 низи 1000 нека има овде, то се 6.000 низи 1200 балија. По 4-5 кило балетот беше квалитетен тутун, 2 декари се изгорени лешници комплет, скелината, снимајте, се стопени. Заради зголемениот број пожари и значително ограничените ресурси, од ТППЕ пристигнало само едно помало возило, па во гаснењето се вклучило и целото семејство, во кое има и 3 деца. Горан, без да обвинува некого, убеден е дека ако имало повеќе противпожарни возила и пожарникари, штетата сигурно ќе била многу помала. Значи ако имаше барем едно големо возило, барем објектот ќе се спасеше. Јас изгорев. Нека се вложи во противпожарни возила. 21 век сме, ваква хаварија да ни се направи, не сме ниту во Африка, ниту не знам каде. Први напомош на овие големи земјоделци кои секоја година обработуваат и до 80 декари со тутун и други култури, им притекна од Сојузот на тутунски здруженија, ветувајќи им финансиска помош. Навистина е огромна штетата што е направена од пожарот. Сега ние како Сојуз сегде сме помогнале, че помогнеме и тука. Значи не станува збор за да не помогнеме. Меѓутоа во оваа прилика би апелирал до сите тутунопроизводители, поготово до откупувачите, откупните компании, да помогнат, заради тоа што овој кооперант има договор скоро со сите откупни компании. Инаку во меѓувреме, ова семејство ги чека и ланските субвенции во вредност од околу 20.000 евра, кои заради дополнителни проверки се уште не им биле исплатени, па молат и овие пари да им бидат исплатени што поскоро.